Јас очекувам за Татјана Димитровска ослободителна пресуда. Тоа е сè што можам во овој момент да кажам, бидејќи ние доставивме во меѓувреме докази кои целосно го дискредитираат обвинението против неа, и тоа докази од Антикорупциската комисија, извештај од 30 јули 2025 година, со кој се потврдува тезата на одбраната дека не е остварено законско битие на кривичното дело одавање службена тајна. Анализата на телефонот е при крај, имајќи предвид дека се работи за околу 250.000 електронски записи од телефонот на претседателката. Меѓутоа, еве, сакам да ве известам заедно со колегата дека паралелно, додека се врши анализата на податоците од телефонот, обвинителството превзема и други дејствија согласно закон, како што се прибавување на потребни податоци од надлежни институции и сослушување на сведоци по однос на одредени индиции кои што произлегуваат од овие податоци.